Дали и повторпат пропад на обидот на ДУИ да се избере консензуален председател на државата, откако нивната понуда Лазе Еленовски, Владо Поповски, Денко Малевски и Луан Старова не доби зелено светло ни подршка, ниту од останатите албански партии, ниту од коалициониот партнер СДСМ. Партијата на Ахмети синоќа соопшти дека одлучиле да одат со свој кандидат. Имиња за сега не соопштуваат. Примарната одлука на председателството е да се оди со свој кандидат. Ако се создадат предуслови во периодот што доаѓа, председателот на партијата има овластување да разговара и со албанските политички партии, но и со политичките партии на другите етнички заедници заради концептот консензуален кандидат. По одлуката на ДУИ од СДСМ велат дека кај нив веќе е почната постапката за избор на председателски кандидат, но тоа велат од СДСМ не значи дека го отфрлаат концептот за консензуален кандидат. Откако ќе го избереме кандидатот, ќе разговараме за неговата консензуалност, велат од СДСМ. Во партијата се поделени за тоа какво влијание ќе имаат одлуките на ДУИ во однос на преседателските врз нивната одлука за предвремени избори. Висок функционер на СДСМ за Канал 5 вели дека двете теми не се поврзани, додека други сметаат дека чекорот што го презема Ахмети сепак ги зголемува шансите да се оди на вонредни избори напролет. ВМРО-ДПМНЕ денеска го затвора отворениот повик за апликации за кандидат за председател. Според последните информации, до партиското седиште има пристигнато неколку апликации, но имињата на кандидатите не се познати. Апликациите од утре ќе ги разгледува партиска комисија која ќе ги оцени дали ги исполнуваат условите. По ова од партијата најавуваат информација кои кандидати ќе бараат поддршката од делегатите на конвенцијата закажана за 16 февруари.